претседателе, почитувани медиуми и колеги. Согласно член 77, став 2 од Деловникот на Собранието, барам изменување на предложениот дневен ред, така што точката 31 да биде ставена на дневен ред како точка број 2. Да и појаснам на јавноста заради што сметам дека е потребно годишниот извештај од Народниот правобранител да се разгледа побрзо. Прво, факт е дека не се мал број забелешките и поплаките на граѓаните пред институциите за заштита на човековите права, на кои мора итно да им посветиме внимание. Понатаму, имаме обемен годишен извештај, преполн со секојдневни грижи, кои ги тиштат македонските граѓани и за кои мора што поскоро да се дебатира и да се превземат конкретни чекори од страна на институциите. Трето, бројот на претставки и поплаки од страна на граѓаните оваа година во споредба со претходната е зголемен за 20%, нешто што не смее да се случува, а се случува затоа што власта не им придава значење на препораките кои секоја година ни ги доставува Народниот правобранител, а по кои власта и институциите не постапуваат. Мора конечно со внимание и отворено да се разговара за проблемите од граѓаните, кои единствен излез и спас гледаат кај Народниот правобранител. Само така ќе обезбедиме доследна заштита на правата и само така навистина ќе можеме да говориме за почитување, унапредување и заштита на човековите права. Ако од година во година се влошуваат состојбите и ако од година во година се зголемува бројот на претставки, не сме на добар пат. За жал, овој извештај го потврдува токму тоа. Зголемениот број на претставки за 20% во однос на минатата година не смеете да го гледате само како статистика и само како бројка. Поплаките од граѓаните се нечија мака, нечиј терет и нечија судбина. Од таа причина барам што поскоро разгледување на овој годишен извештај со цел граѓаните во нас да препознаат некој кој навистина се бори за унапредување на човековите права. Жалам што Народниот правобранител има моќ само да дава препораки и уште повеќе жалам што надлежните институции не им обрнуваат внимание на нивните препораки. А сето тоа доведува до намален степен